исклучително нестабилна и висока, од причина што веројатно многу побрзо Европа и целиот свет тргна во екологија, побрзо од она што се вика да се направи баланс помеѓу производителите на електрична енергија или создавањето од прљава кон чиста енергија или електрична енергија и незината пренамена од чиста енергија во некои енергии како што се затоплување, како што е подигнување на фабрички погони и така натаму и така натаму. Значи, целата концепција да се заштити планета Земја е извонредна, но мора вие да имате некаков бекап кога тоа го правите. И затворањето на термоелектраните, поготово на, на термоелектраните, и на дел од нуклеарните постројки и неградењето на нови, нас не доведа до ситуација да веќе не можеме да ја контролираме цената на електричната енергија, од причина што не најдовме вистинска замена како да влезе во производство некој друг ресурс. Цената на газот исто така е нестабилна. Значи, кога имате нестабилна цена на газ, и кога имате некаде бие барел од 290 долари во моментот кој движи помеѓу 270 и 290, и кога ви е кубен метар газ, значи кубен метар газ, бидејќи е течност тоа, после тоа преоѓа во воздушна состојба, значи кога ви е кубен метар околу 1300 долари, тоа значи дека неговата цена е исклучително висока. И во овој момент, за жал, повторно, ресурсот на нафта е најефтин и заради тоа и тој така расте. Значи, од некој си 30-35 долари за барел, дојде до 87, не е критичен до 100 долари, но кога ќе помине магичната бројка од 100 или 110 долари, веќе станува критичен истиот за поскапување на целокупното производство или што го користиме ние насекаде во светот. Значи, веќе станува критичен. Јас овдека не зборувам за транспортот, овде зборувам за цели фабрики, овдека зборувам за подигнување на погони, овдека зборувам за производство. Кога вас во производство енергенството ќе ви влезе повеќе од што сте го планирале, единствена можност ви е да го поскапите производството. И од таа причина, ова непланирано преминување на еколошка енергија, значи на мали хидроцентрали, на фотоволтајци, на ветерна енергија и така натаму, ја доведува целата светска економија во прашање, заради тоа што не најдовме решение како да ги замениме големите производители на електрична енергија. А тоа се термоелектраните и нуклеарните електрани. Дури и не знам дали големите хидроелектрани, кои имаат огромна акумулација на вода, не се подеднакво штетни, колку што е штетна и по новата технологија една термоелектрана. Бидејќи го менува целокупниот систем еко во зоната таму каде што се прави истата. Ако го земеме како пример Скопје, ќе видиме дека од сушни лета добивме влажни и топли лета. Значи, климата комплетно ни се промени само со еден козјак. А замислите да имаме многу, многу поголема акумулација како тоа би изгледало. Значи, тие акумулации не се баш така едноставни во екосистемот. И од таа причина, цената на енергијата на секаде во светот ќе расте, а како ќе расте цената на енергенсот за производство, сите ќе ги креваат своите цени, нека не се плаши народот дека ќе инфлира денарот. Не, нема да има инфлација на денар. Ќе има сериозна светска инфлација или губење на вредност на парите. Значи, ќе инфлира и евро, и долар, и секоја светска валута, бидејќи најнаш, се ќе стане поскап. Во автомобилска индустрија, например, веќе има договорено по 8% да растат до крајот на годината секој месец во производство. Веќе и тоа се гледа. Значи, и оди понатаму. Значи, замислите само 4 месеци да растат по 8%, тоа се 30% подигнување на вредност, на излезна вредност од фабрика на автомобилот. Како ќе се одрази на во крајна смисла, со најмалку 30, да не кажам и повеќе проценти. Што значи, ние имаме една комплетна ситуација. Македонија во таа ситуација мора да се спреми. Не знам како да ви кажам, по-сериозно од што можете да ја замислите и што ја замислувате. Само во еден момент да не добиете ресурс на струја, вие губите се.
еве како медиум, каде ќе ве гледаат? Еве како телефони, од кои што не можеме да се одделиме, како ќе го наполните? Еве како загревање во 90% се догреваме, загреваме на електрична енергија. Значи, тажно е кога Европската заедница за енергија не опоменува дека сме го изеле, дека сме изеле резервата и дека во балансот претеруваме. Значи, тоа е тажно. Зошто? Бидејќи ние имаме собствено производство, а нашето производство и блоковите во РЕК не работат. Немаме јаглен. Добро, можеше да се проба, да се ископа или можеше да се припреми. Зошто немаме јаглен? Зошто не се излезе со план како ќе дојдеме до јаглен? А не со флоскулата ја следиме ситуацијата. Значи, што е тоа следење на ситуацијата без да се има план? А планот требаше да се има пред 3 месеци, пред 4 месеци. Зарем не знае дека ќе имаме вакви поскапување на струјата? Точно знае. Точно знае и во енергетиката, точно знаеше и Ева, ако го прашате, точно знаеше и другата компанија што тргува со Австрија ЕДС, како се вика, значи, знаеше, точно знае. Зошто не беа консултирани или пак не алармираа дека ќе имаме сериозно поскапување на струјата? Значи, тоа требаше да се направи и ние треба, значи, замислите да ни работеа трите блока на РЕК. И ако ни работеа трите блока на РЕК, ние ќе имавме ќе бевме без потреба за увезување на струја, а во летните месеци ќе можеше да ја продаваме или пак да ја тргаме за дел резерви и така натаму, да ние не заглавиме во зимските месеци, каде што ни велат, дека ќе плаќаме пенал плюс 50% од ионака скапиот мегават час, кој за жал варира помеѓу 100-230 и 300 и кусур евра, долари. Значи, тоа е ужасно висока цена. И ние плаќаме, ако за субвенции на мали хидроцентрали дававме 110 евра, за тоа правевме паника колку многу државата губи пари, се збогатуваат и така натаму, сега што ќе кажат? Сите тие би сакале да излезат од систем, бидејќи поскапо ќе ја продадат струјата вон системот, отколку да се во систем регулирани. Има најава? Ја гледам, требаше да е тука веќе. Како е тоа најава во моменти на криза? Значи, што е тоа најава? Има најава кога ние немаме електрична енергија и веќе не упоменува дека претеруваме со купување. Значи, што е тоа има најава? Каде беа до сега? Значи, вие имате сериозен проблем ако имате најава. Тоа значи дека дури сега се прави план како да се направи тоа и кога ќе стаси. И дали ќе го најдете? Ви знаете дека во моментов и пченица и пченка, ако сакате да побарате, дека скоро не можете да ја најдете, дека однапред имаат откупено големите земји како Кина. Однапред имаат откупено. И по Украина, и по Аргентина, и така натаму. Значи, ние стварно не можам да разберам да вие држите некој ресурс, го работите, а да не можете да предвидите што ќе ви се случува. Па да ми кажете, имаме најава после 4 опомени од Европска енергетска заедница. Како тоа најава? Што е тоа најава? Значи, не е тоа доцнење. Тоа е, значи, вон памет, несериозност. Чеврангалеште е приказна која ние никогаш не сакавме да ја завршиме. Да сакавме, до сега ќе ја завршиме. Значи, стварно, Чеврангалеште е приказна која не сакавме. Одевме постојано по тендери, никогаш не побаравме сериозен партнер во една сериозна земја како Германија, која сигурно ќе го подпишеше заедно со нас да го правиме. Или една Франција, или пакет од 2 до 3 земји заедно со наше електростопанство да почне да се гради и така натаму. Знаете, исто како најавата за јаглене. Значи, Чеврангалеште е рак рана на енергетика во Република Македонија, што до сега никогаш не е направено и е срамно. Како што се уште немаме автопат до Крива Паланка, како што се уште немаме сериозен пат и автопат до Прилеп Битола. Значи, тоа се рак рани на лошо планирање. Како сакате вие да имате економија, кога вие немате основни елементи да повикате и странски инвестиции,
значи инфраструктура и енергетика сериозна. Зашто би дошла странската инвестиција? Тоа е првото прашање. Да им кажете дека во најава ќе им донесете струја, може би и ќе немаат, кога ќе го отворат ресурсот овде каде работат? Како ќе привлечеме странски инвестиции, ако немаме сериозно планирање на инфраструктура и енергетика? И тоа во корист на дневна политика, ниту една влада до сега, од постоење на Република Македонија, не го решава. Значи, не можам да кажам дека се криви. Не знам дали некој друг посериозно ќе се однесуваше во ситуацијата. Значи, еве вака. Значи, не верувам дека некој друг посериозно. Ама, тоа е несериозноста на секоја владејачка гарнитура. Обезбедување на една земја е инфраструктура, енергетика, образование и еднашка план каде и колку и што ќе се развива со политички консензуси.